Првиот регионален натпревар се одржа во Велес, а во текот на оваа недела регионално ќе се дружат лицата со хендикеп од повеќе општини. Во дневниот центар во Виница ќе се одржи вториот регионален натпревар, за што е обезбедена и соодветна опрема, а центарот има и сертифициран тренер кој работи како логопед, Зорка Коцев. Бочијат е спорт кој што е наменет за лицата со телесен инвалидитет и веќе од оваа година започна да се имплементира и на територијата на Република Македонија, односно во дневните центри и во некои поголеми институции каде што постојат корисници кои што можат да го играат овој спорт. Започнавме со поддршка од УНИЦЕФ и веќе се формирани мини тимови кои што постојат во рамките на дневните центри. Ги имавме неколку работилници за да обучиме тренери кои што ќе го спроведуваат овој спорт, на кој начин се игра, да ги совладаат прво правилата, за да може полека, етапно, етапно, да се подигне на едно повисоко ниво, каде што ќе имаме организиран начин на играње на бочијата, преку контролни натпревари и преку регионални турнири и потоа имаме еден голем настан кој што ќе се заврши со еден централен натпревар, односно каде што ќе учествуваат едно десетина клубови од дневните центри каде што и институциите каде што овој спорт се имплементира. Учесниците играат со топки, а лицата со потежок инвалидитет употребуваат и асистивни предмети. Од 1984 година е воведена на Параолимписките игри и според анализите поттикнува исклучителна атлетска терапија.